Нови енергетски фасади во Штип ветува носителот на советничката листа од СДСМ, Ален Георгиев. Тој вели дека проектите за енергетски ефикасна општина се приоритет на мнозинството советници во новиот совет на општината, од кој бенефитот ќе го почувствуваат граѓаните со плаќање на пониски сметки за струја. Ќе изработиме проекти за енергетски ефикасна општина. Со овие проекти се создаваат услови за намалување на потрошувачката на електрична енергија и воведување на обновливи извори на енергија. Еве, гледаме како изгледаат фасадите во населбата и време е да се преземат конкретни мерки. И тоа нема да бидат само шминки. Во соработка со станарите, ќе ги обновиме фасадите на стамбените згради со термоизолациони фасади и кровови. Во делот на инфраструктурното уредување во населбата 8 Ноември, Георгиев најави и поставување нова канализациона линија на улицата Партизанска. Нова канализациона линија на дел од улицата Партизанска во должина од 200 метри е потреба на мојата населба и ние ќе ја изградиме. Плато за контејнери, целосно доуредување на училишниот двор во основното училиште Тошо Арсов, реконструкција на главниот градски колектор во должина од 2,5 километри, со што по 10 години ќе се реши проблемот со рејата и излевањето на фекалии во реката Брегалница, вети на штипјани носителот на советничката листа од СДСМ, Ален Георгиев.